Легитимно е да се постави прашањето зошто обвинителот Коцевски прифатил да е предлог од луѓето кои направија довербата во судството и обвинителството да е на најниско можно ниво од 2%. Сите се свесни за безредието кое владее во Академијата за суди и јавни обвинители, од каде треба да произлезат обвинителите, односно кадрите со кои што ќе треба да работи Коцевски, во која академија пристап имаат строго луѓе избрани од владеачката гарнитура. Предлогот за јавен обвинител во моменти кога не само опозицијата, ами сите дипломати посочуваат дека најголемиот проблем со кој се соочува Македонија и кој го јаде македонското општество е корупцијата. Или како што кажа американската амбасадорка Агелер, корупцијата е најголемиот проблем на оваа земја. 7 години изминуваат од кога СДСМ е на власт, а немаат спроведено ниту една реформа во правосудството, ама станаа мајстори за носење на неевропски закони по скратена постапка, на кои закони само го закачуваат европското знаме. Во целиот овој период ВМРО-ДПМН објави низа скандали, од кои само за неколку, како што спомена и колегата пред мене, се започнати судски процеси или само за неколку се покренати обвинителни акти. Но за сите се крева прашина во медиумите, кое што галама или прашина трае само 2-3 дена, а потоа следува молк. Повторно, најверојатно нема друго објаснување под притисок на владеачката гарнитура, која што своите пипци ги има длабоко пуштено и во судството и во обвинителството, односно за сите тие афери за кои што под притисок на јавноста се крена прашина, повеќе не сме никој да спомене ни збор, ни пак да напише или да каже нешто и во медиумската сфера. Или почитувани колеги, владата на Ковачевски треба да споменеме она што е вистински податок, дека има реализирано само 20% од зацртаната годишна стратегија за борба против корупцијата, а таа стратегија требало да ја реализираат институциите раководени токму од кадри на оваа владеачка гарнитура, односно од гарнитурата на која што деновите на постоење и се одбројани, како што споменав и на почетокот. Ете толку е заинтересирана за реформи во државата ова во наводници проевропска влада. Кога денес зборуваме за нов јавен обвинител на Република Македонија, сметам дека треба да се подсетиме и на последната анкета на ИРИ за довербата на граѓаните во обвинителството. Имено во обвинителството 3% од граѓаните имаат само целосна доверба. 18% ниска или на граници на недоверба во обвинителството, 26% почетна фаза на недоверба, 50% целосна недоверба во обвинителството. Ова анкета кажува за тоа како функционира обвинителството и обвинителите во Република Македонија. Оваа влада измисли функција вице-премиер за добро владење, но за жал тоа излезе дека е залудно или џабе, никакви резултати, а досегашниот јавен обвинител, најголемиот послушник и извршител на Социјалдемократскиот сојуз, не направи ништо или пак направи многу за да корупцијата царува во Република Македонија. Истиот дури си дозволи да влегува во меѓусебни дуели и расправи со опозицијата во собранието, бранејќи ги криминалците, главниот послушник на власта кој прифати да води бројни политички монтирани случаи. Неговата послушност беше толкава што си дозволи да прифати писмо напишано на рака од Катица Јанева, напишана во затвор, само за да даде поголема поддршка на СДСМ и да направи се за да нанесе поголем удар на ВМРО-ДПМН. Меѓутоа, овие удари кои што ги нанесува, сега им се враќаат како бумеранг, почнувајќи од Јовевски, па заради него и на целото јавно обвинителство, а богами на СДСМ. Кога зборуваме за периодот во кој обвинителот Коцевски прифатил да е кандидат на оваа владеачка гарнитура, треба да го споменеме извештајот на Европската комисија или она што е кажано во поглавието 23 Судство и фундаментални права. Таму стои: судскиот систем на Македонија е помеѓу одредено и умерено ниво на подготовка во извештајниот период и нема
напредок во областа на судството. Доцни стратегијата за реформи во правосудството и повторно во наводници овие проевропски што ни се начело на државата. Препораките на комисијата кои што беа дадени во оваа област во претходната година не ги ни имплементира воопшто. Па одговорот дека тие ќе не влезеле во ЕУ, мислам дека веќе секој граѓанин на Република Македонија го има, односно дека тоа беше и една голема лага. Исто запишано е во извештајот, корупцијата останува распространета во многу области и е загрижувачко прашање. Почитувани, пред неколку месеци имаше еден извештај и во германскиот ФАЦ, и тука, за жал, стои еден порализителен факт за сите граѓани на Република Македонија, имено дека во Македонија постои вкоренета системска корупција, одамна не е тања, дека е препознаена корупцијата од страна на Брисел и тоа е спознато. И кога станува збор за состојбата во Македонија, неодамна германскиот медиум ФАЦ во свој коментар ја препознава и ја именува корупцијата во Македонија, воопшто не спорејќи дали таа постои или не, туку ја именува со две имиња или две конкретни постојани форми. Вели корупција во името на Европската унија и корупција под македонското знаме. Со двете именувања на корупцијата, ФАЦ направи прецизна дистинкција на постојаната длабока системска корупција во Македонија, корупцијата во име на ЕУ и корупцијата под македонско знаме, и вика корупцијата во име на ЕУ, така може да се опише политиката на македонскиот премиер Димитар Ковачевски и неговиот тим. И токму тоа е и најголемата сенка или дамка која што се фрла врз името на овој денешен предлог за државен јавен обвинител. За жал, прифатил, си дозволил да биде предлог на овие луѓе и изгласан од овие луѓе, и веќе и секој во државата може да предпостави што тие луѓе ќе очекуваат и ќе бараат од моментот кога ќе стапи на функцијата за која што владеачкото мнозинство сигурно ќе го избере. Благодарам. Има збор Јован Еулевски, повелете.